Со вкупна вредност од 26 милиони денари, Општина Виница ќе добие нов градски пазар. Станува збор за нов комплекс на покриен пазар кој ќе има отворен и затворен дел. За чијашто изработка беа потребни 2,5 години и дополнителна една година за изработка на основен инфраструктурен проект, студија и дозвола за градба. А во текот на следната недела ќе го распишам тендерот за изградба на овој значаен проект. Пазарот ќе се гради на површина од 1800 метри квадратни и ќе биде на две нивоа. Во затворениот дел се планираат дуќани кои ќе бидат наменети за продажба на овошје и зеленчук, млечни и месни производи, административна просторија, како и санитарни јазли. Останатата површина ќе биде отворена и е планирана за тезги, патеки за движење на пешаци и возила и пристапна рампа за лица со посебни потреби. На второто ниво се предвидени паркинг места. Сите овие параметри ќе го поедностават процесот на трговија, кој во голема мера зависи од температурните разлики. Ова значи обезбедување на подобри услови и за продавачите и за купувачите.